СОНК едногласно го отфрли предлогот на владата за зголемување на платите на вработените во образованието за 10%, со образложение дека тоа не е доволно. Дополнително се пожалија на притисоци за прекин на штрајкот. Сања Трајковска-Ставров имаме во живо на темава, па да чуеме Сања што друго кажа од СОНК. Додека нема договор, штрајк ќе има. Ова е главната порака која пристигна од СОНК на денешната пресконференција. Оттаму порачаа дека заклучоците кои написмено ги добиле од владата не се во насока на решавање на проблемите. Обвинија и дека им се нарушува правото на штрајк и уште еднаш повторпат го одбија 10%-ното зголемување на платите. Од СОНК велат дека не чувствуваат никаква одговорност за прекин на воспитно-образовниот процес. Да ја слушнеме изјавата од првиот човек на СОНК, Јаким Недолков. Советот на СОНК констатира дека заклучоците на владата не водат кон решавање на несогласувањето помеѓу СОНК, МОН и МТСП, односно со владата. СОНК не чувствува никаква одговорност врз основа на кој акт е прекинат воспитно-образовниот процес во училиштата и градинките, од причина што нема таква надлежност и одговорот треба да се побара на друго место. Тоа значи дека СОНК не организира наставата и воспитно-образовниот процес. Советот на СОНК констатира дека одредени министри се обидуваат упорно да ги заплашуваат штрајкувачите, дека ќе им бидат скратени дневниците во деновите на штрајк, што го сметаме за обид за спречување на штрајкот. Надлежните, односно Министерката за труд и социјална политика и Министерот за образование повторно порачаа дека треба да се врати наставата и воспитниот процес во детската заштита. Тие повикаа СОНК да бидат солидарни и да имаат разбирање во каква кризна состојба се наоѓа и Македонија и светот. Министерот за образование и наука порача дека доколку штрајкот продолжи, токму СОНК ќе одлучи да го продолжи штрајкот, ќе се бараат законски механизми за да продолжи наставата. Тука предлагам да ги слушнеме и нивните изјави. Во овој момент да се прифати 10%, како што реков, со новата методологија, покачување на платите во јавниот сектор, секако ќе има со новата методологија во текот на 2023 година. Мислам дека е солидарно од страна на сите вработени во јавниот сектор, да, особено во образованието и во детската заштита, да го прифатат овој предлог со оглед на тоа што на вистина се наоѓаме не само ние, туку цел свет се наоѓа во светска криза. Јас се надевам и мислам дека ќе треба да има една одлука која ќе биде во корист на децата, освен што ние во другите начини на организација на нивното несогласување со ситуацијата, но очекувам да има настава, но исто така ние да продолжиме со преговорите ако не се согласуваме за одредената точка. Ако и во тоа насока пак одлучува СОНК, ние како Министерство ќе ги разгледаме сите законски можности во делот на реализација или во делот на начинот на реализација на настава. Сања, ќе сега се знае дека штрајкот очигледно продолжува, но дали има информации кога би продолжиле оние разговори, преговори меѓу синдикалците и владата? За сега таква најава нема, Борче. Известно е дека за време на празниците нема да се случи ништо ново помеѓу СОНК и владата, меѓутоа во меѓувреме родителите се соочуваат со огромен проблем. Нели нема кој да ги чува нивните деца, особено оние помалите кои одат во градинка и оние во школска возраст, меѓутоа што се мали основци. Родителите особено се гласни на социјалните мрежи, поголем дел од нив рекоа дека по празниците во вторник ќе ги однесат во поголем број своите деца во градинка и на училиште. Ти благодарам, Сања Трајковска-Ставров, околу штрајкот во училиштата и градинките.